Денеска во Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија во Скопје одржавме работна средба на која потенциравме одличната соработка помеѓу полициите на Република Северна Македонија и Република Бугарија, што е еднакво важно како за Министерствата за внатрешни работи на двете земји, така и за граѓаните на двете држави, но и за целиот наш регион. Ја потврдивме посветеноста на унапредувањето и продлабочувањето на билатералната и оперативна соработка во насока на зајакнување на регионалната соработка, билатералната и оперативната соработка, како еден од главните приоритети, посебно во борбата против организираниот криминал, трговијата со луѓе, недозволената трговија со дрога, кримчарењето на мигранти и справувањето со илегалната миграција. Добрата соработка помеѓу двете министерства беше демонстрирана и преку заедничките вежби на специјалните единици на полицијата од Северна Македонија и Република Бугарија, кои што беа организирани во Софија и во Охрид. Особено се важни ваквите директни контакти со цел да си помогнеме едни на други и во насока на решавање на било какви безбедносни предизвици. Што се однесува до случајот со нападот на Пендиков, за кој што исто така разговаравме, МВР веднаш ги презеде сите неопходни мерки, како и другите органи во делот на истрагата. Имаме едно лице за кое што е определена мерка притвор и се постапува и понатаму во ширењето на истрагата во однос на овој случај. Министерството за внатрешни работи за сите случаи постапува подеднакво посветено, за да виновниците бидат изведени пред лицето на правдата и санкционирани. Нашата цел крајна е да се обезбеди безбедност за сите граѓани и за сите лица кои што престојуваат на територијата на нашата држава. Што се однесува до оваа средба, разговаравме и во однос на чествувањето на роденденот на Гоце Делчев, бидејќи тоа е, еве, неколку дена пред настанот. Ова е во услови на малку зголемени тензии, различни најави за нарушување на јавниот ред и мир. Сакаме да упатиме јасна порака дека нема да биде дозволен никаков инцидент. Македонската полиција ги превзема сите неопходни мерки и активности и апсолутно не смее да се дозволи инцидент, односно ќе се обезбеди чествување како што доликува на нашиот великан Гоце Делчев. На крајот сакам да изразам уште еднаш благодарност за денешна посета до мојот колега, министерот за внатрешни работи на Бугарија, и за јасната и силна порака дека нашето партнерство и нашето пријателство помеѓу двете земји и двата народи ќе продолжи, ќе продлабочуваме нашата соработка и заеднички ќе допринесеме за стабилност и на двете земји и на регионот.